Од Мазда за кратко време пристигнаа неколку вести. Првата се однесува за Америка, за чиј пазар е подготвен моделот CX-70. Овој кросовер, што всушност е малку редизајниран CX-90 без трет ред седишта, ќе ја дополни понудата со своите завлатно покомпактни димензии и нешто пониска цена. За погонот се избрани хибридни единици, 3,3 литарска за благата и 2,5 литарска за плагин верзијата. Конкретните технички детали не се познати. Овој модел нема да стигне во Европа, за чии купувачи Мазда го подготвува наследникот на CX-5, во кој ќе биде искористена механиката од Тойота. Конкретно, 2,5 литарскиот хибриден мотор од RAV4, кој веќе се вградува во кинеската верзија на поголемиот CX-50. За спецификациите сѐ уште е рано да се зборува, бидејќи овој модел треба да го очекуваме наредната година. Третата и највозбудлива вест е дека и покрај сѐ, Мазда не се откажува од ротационите мотори. Сон на нејзините инженери е повторно да се создаде спортски модел со ваква техника, иако таа идеја многу не и се допаѓа на раководителите на компанијата. Заради условите на пазарот, слаби се шансите за нејзина реализација, но тимот 36 инженери ќе ја одржува во живот за некои подобри идни времиња.